Почитувани граѓани, почитувани новинари, силно сме посветени на интеграцискиот процес што Македонија ја води до полноправно членство во НАТО, како врвен национален и државен интерес. Обезбедуваме повеќе пари за достигнување на НАТО стандардите, повеќе пари за поголеми плати и подобрување на животниот стандард на нашите војници, повеќе пари за опремување на Армијата на Република Македонија. По десетгодишното намалување на буџетот за одбраната, во 2019 година, втор пат по ред, се зголемува истиот. Во 2019 година буџетот за одбраната ќе биде 135 милиони евра. Војниците на АРМ, како и сите вработени во Министерството за одбрана, добиваат повисоки плати од 5%. 30 милиони евра се обезбедени за опремување, за набавка на униформи, за дел од испораката на војнички чизми, подобра храна, резервни делови, обука и едукација на припадниците на Армијата на Република Македонија. Почитувани, зборот е збор. Од изолирана, поделена и осиромашена држава, за само две години Македонија стана рамноправен партнер со демократскиот свет. По добиената покана, во 2019 година Македонија има историска шанса. Стануваме 30-та земја членка на НАТО алијансата. Тоа значи остварување на врвниот стратешки интерес. Тоа значи гаранција за нашата безбедност и неповредивост на границите, но значи и повеќе странски инвестиции, достапност до нови знаења и технологии и, секако, повеќе пари до граѓаните. Ви благодарам.